Градоначалникот на Штип Благој Бочварски пред изборите јавно им ветуваше на вработените во општината дека на никој влакно нема да му фали, дека Штип ќе биде општина за сите, но откако седна во градоначалничката фотеља, заборави на своите ветувања, обвинија денес пред медиумите од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип. Минатата недела, петмина вработени во општина Штип останаа без работа. Луѓето кои имаа огромно работно искуство и беа професионалци во работењето, не вредеа за градоначалникот. На нивно место се вработени партиски кадри од СДС, за кои дошло времето кога партијата треба да им се одолжи. Градоначалникот без срам и грижа на совест ги остави луѓето на улица, ги остави без парче леб и егзистенција за своите најблиски. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ го повикува градоначалникот Бочварски да одговори зошто не остана доследен на своите ветувања, зошто манипулираше со вработените во локалната самоуправа. Ваков ли е ветениот живот? Ова ли е една општина за сите? А еве го и одговорот на денешниот прес на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип од кабинетот на градоначалникот Благој Бочварски. Сакаме да ја информираме јавноста дека ниту еден вработен не е избркан од работа. Вработените во општина Штип совесно си ја вршат својата работа, ги исполнуваат своите задолженија ефикасно во интерес на граѓаните. Трудот на вработените и во иднина ќе биде соодветно вреднуван согласно законите во Република Македонија. Затоа ги повикуваме ВМРО-ДПМНЕ да престанат да шират лажни вести во јавноста. Очекуваме денес ВМРО-ДПМНЕ да даде коментар за наводниот криминал тежок 15,4 милиони денари, пари на граѓаните, направен за време на нивното владеење.